Антонио, како со колегата Дејан Андонович, со кој што ќе ги анализираме вестите од регионот и од светот. Ева, навистина, во наместен или во терминот во 3:45, малку подоцна ги анализираме, но сепак ти си секој ден тука. Тука сум, така да се една у кој да, да, да. Битно е дека ќе ги анализираме вестите од регионот и од светот. Па еве, ќе започнеме во однос на тоа дека денес навршуваат веќе 30 години од масакрот на площадот Тиенамен. Но пред да започнеме со анализата, предлагам први да го погледнеме прилогот кој што колегите од Дескот го подготвиа токму на оваа тема. Државниот секретар на САД Майк Помпео побара од Кина да кажат колку луѓе загинале за време на протестите на площадот Тиенанмен во 1989 година. Тој нагласи дека жртвите служеле како инспирација за идните генерации кои што повикуваа за слобода и демократија ширум светот. Кина ги отфрли овие барања на Помпео, истакнувајќи дека представуваат навреда за кинескиот народ. Кинеската влада на 4 јуни 1989 година со војници и тенкови уби стотици демонстранти, иако точната бројка на загинати и натаму е непозната. Да, еве го погледнавме прилогот, она што можеме да, како информација што слушавме, ка се уште не се знае точната бројка на лицата кои што загинаа. Да, мораме да кажеме дека 30 годишницата, односно 1989 година, за Западот тоа беше масакар оценет на станите во Тиенанмен, но за Кина тоа беше само мал инцидент, како што самите го нарекоа, но во секој случај овие настани и реакцијата на кинеската армија, на кинеската држава тогаш, предизвикаа така да Кина не ја доживеа судбината на поранешната СФРЈ и на Советскиот Сојуз, зошто бидејќи треба да подсетиме и тие што не знаат, нели, да подсетиме дека во 1989 година, како резултат на 6 неделни студентски протести во Кина, кои бараа реформи, бараа демократија, бараа либерална пазарна економија. Државниот секретар на САД Майк Помпео побара од Кина Дек Сјаопинг беше председателот на Кина тогаш и комунистичкиот лидер Јао Банг, кој беше либерално настроен, тој беше ликвидиран и поради тоа излегоа огромен протест, огромен бунт кај студентите кои повеќе од 6 недели протестира и се закануваа да го урнат тогашното комунистичко раководство, повторно ќе кажам, начело со Ден Сјаопинг. Меѓутоа кинеската држава и кинеската армија реагираше како што реагираше, излегоа на улиците со тенкови. Она позната слика, ми се чини, ќе влезе во аналите на историјата на телевизиското известување, каде што студент пред тенк застанува и не дозволува да поминат тенковите, меѓутоа после тоа не знаеме како заврши студентот. Во секој случај, со една репресивна употреба на репресивни мерки, кинеската држава успеа да ги дисциплинира таможните студенти, да ги врати во студентските клупи, да не гурне тогашниот комунистички режим кој во целиот свет почна да паѓа заедно со Берлинскиот зид. Повторно ќе кажам, оваа реакција и направи на Кина да не ја доживее судбината на СФРЈ и на тогашниот Советски Сојуз и денеска да биде една од водечките економии во светот. Потаму и многу аналитичари, меѓу кои ја припаѓам таму, сме на мислење дека оваа постапка ја зацрта новата историја на Кина и ми се чини дека овие настани предизвикаа денеска Кина, како и да биде, како и да се земе за репресивните мерки, сепак на крајот денеска да биде водечка сила, а знаеме, секој ден ги анализираме проблемите на оној Запад кој ова го нарекуваше масакр, денеска да има проблеми со растот на кинеската економија. И само ќе кажам дека според кинеските власти беа загинати 300 студенти, а 7000 беа повредени, според Западот над 10000 студенти тогаш беа ликвидирани на овој фамозен площад Тиенанмен. Значи, 30 години подоцна, она што го велише дека Кина успеала да се извлече од целата таа приказна и да направи нешто добро и за незините луѓе кои што, ако не се лажам, после ова така наречена револуција на студентите, не се има повторено нешто успешна револуција, да. Па не успеа студентите повторно да направат револуција. Повторно ќе кажам, кинеската држава, нормално во моја во излагање не го оправдувам тој начин на репресивни мерки, но очигледно тогашното кинеско раководство, поучено од настаните кои се случуваат во Југославија, почнува СССР, имаше неуспешен, ке потсетам, неуспешен државен удар за да ги спречи демократските
вооружените сили, кинезите многу порепресивно реагира, но мораме да признаеме дека таа држава е огромна држава, скоро 2 милиарди жители, така да веројатно овој западен поглед на демократија веројатно не би можел баш така да се примени во Кина и веројатно доколку кинеската држава и Денг Сијаопинг тогаш не ја презема овие репресивни мерки, веројатно Кина ќе се распаднеше на најмалку 50 држави ако се земе во предвид колкава е таа територија и колкав број на етнички заедници живеат таму. Дејан, американскиот председател Доналд Трамп неколку дена престојува во Лондон. Таму не беше дочекан баш од луѓето позитивно. Денеска има и протести против неговата посета и политиките кои што ги води, масовни особено протести, за глобалното затоплување, за глобалните политики и така. Мора да се знае дека Доналд Трамп нема голем рейтинг и не е баш многу омилен према кај британците, особено што и самиот тој во тек на доаѓањето и почетокот на посетата во рамките на денешниот ден е склон кон оние нели невообичаени за големите политичари инциденти, би рекол, он уште во самото пристигање во Лондон преку Твитер од мобилниот телефон веќе го нападна лондонскиот градоначалник, велејќи дека е неспособен и дека треба се справи со криминалот во Лондон, а не да бистри политика. Го подржа Борис Джонсон, кандидатот за премиер на Британија, го нападна Джемс Корбин, лидерот на британската опозиција. За Тереза Меј немаше некои убави зборови, иако ќе потсетам дека Тереза Меј беше првиот странски државник кој се сретна со Доналд Трамп веднаш откако тој стапи на функција, кога ја договорија оваа посета на Лондон. Во секој случај, Доналд Трамп, како што каде и да оди, каде и да доаѓа, секогаш привлекува големо медиумско внимание. Крева прашина. Да, крева прашина. Не би влегувале сега во оној жолтиот дел на неговата, во жолтиот печат каде што направил инциденти, не го препознал подарокот што ја го подарил на кралицата пред 2 години. Кој го прашале овој подарок, тој гледал, не му било јасно дали е тоа или не. Имало некакви мали ситни инциденти. Но оно што е на некој начин ја оценува неговата посета, е, првин, тој сака самиот да го покачи својот PR дел во пресрет на изборната кампања која за година дена ќе се случува во Соединетите Американски држави, сепак е сликан со кралското семејство, сепак е до кралицата. Мора да се знае дека Соединетите Американски држави и Британија имаат специјални односи, но тој исто така нели има некои свои шкотски корени, па оттаму и лично мисли дека, лично смета дека е близок до британското општество. Имаме прилог на оваа тема, да го погледнеме, па се враќаме со анализата. Американскиот председател Доналд Трамп рече дека британската премиерка Тереза Меј треба да остане на функцијата за САД и Велика Британија да можат да склопат трговски договор. Ова го кажа пред официјалната средба, која доаѓа неколку дена пред Меј да се повлече од функцијата во петок. Главен приоритет на двајцата лидери е договор за билатерална трговија, кој би стапил во сила кога Велика Британија ќе излезе од Европската Унија. Краток беше прилогот, меѓутоа намерно е направено така секако за долги. Да. Она што интересно е што Трамп на Британија и ветува обемен трговски договор по излезот на земјата од Европската Унија, нешто кое што веќе 2 години де излегува од ЕУ, де не излегува Британија. Тоа е главната веројатно и причина. Практично мораме да подсетиме кога Доналд Трамп доаѓа во Британија, па ќе оди подоцна и во Франција. Причина е 75 годишницата од искрцувањето на Соединетите Американски држави на Нормандија, символика која со која 1945 година практично дојде американската доминација на во Европа, на европскиот континент. Тогаш символиката кажува и дека е и официјално падот на Британската империја во доминација во светот и Соединетите Американски држави го взимат приматот на Велика Британија како светско доминирање. Она што тој го изјавува денеска дека треба да се склопи нели договор за Британија кој ќе излезе од Европската унија со договор или без договор, да не се грижи бидејќи има договор со Соединетите Американски држави, што само укажува и ја подкрепува неговата вчерашна изјава. Тој вчера изјави, ќе повторам, Велика Британија не треба многу да има грижи за тоа кон Европската унија, треба да ја напушти без договор, нема никакви обзири, нема никакви долгови кон Европската унија, да се
Русија напушти Европската унија, што само укажува дека Трамп очигледно не ја подржува целовитоста на Европската унија, ја охрабрува Велика Британија и го подржува Борис Џонсон, кој е отворено, кој вчера отворено најави дека доколку биде премиер да 31 октомври годинава и официјално ќе ја напушти Европската унија со или без договор. Исто така тој вчера побара Найджел Фараж да биде преговарачот на Британија со Европската унија, ако се земе во предвид дека Фараж е или исто така евроскептик, човек кој сака да се напушти Европската унија. Она што денеска беше интересно како изјава, а не ја слушнав во прилогот, е насредбата со Тереза Меј, која според најавите треба во петок и да ја поднесе оставката од премиерската функција, тој побара од неа да не ја напушта премиерската функција, се додека не се склопи овој договор помеѓу Соединетите Американски држави и Велика Британија. И ќе подсетам, доколку биде склопен тој договор, Велика Британија веројатно не мора да се грижи, иако излезе од Европската унија без договор, бидејќи има трговски договор со Соединетите Американски држави. Сад ќе го амортизира напуштањето на Велика Британија. Сад очигледно навиваат да Европа биде без Велика Британија, што само укажува и ги потврдува, повторно ќе кажам, оние повеќе, ајде, не вековни, али повеќе годишно ни специјални односи кои ги имаат Велика Британија и Соединетите Американски држави, конечно сад се поранешна колонија на Велика Британија. Така. Вие кога сме кај американскиот претседател Доналд Трамп, тој секако имаше и уште една изјава поврзана со Венецуела и Русија, односно дека Русија ги повлекла незините војници од оваа јужноамериканска држава, но русите излегоа со сосем спротивна изјава дека всушност војната со работка и понатаму продолжува со Венецуела. Што точно е да се случува? Да, тоа е многу интересно. Доналд Трамп доаѓа во Европа и ги исправува европските односи. При тоа и самиот се соочува во Велика Британија и со поддршка, но и нели и со протести, како што видовме на во прилогот. Имаше мал инцидент, го заборавивме, каде што нели на член од кралското семејство искоментира кој е како облечен, кој како се однесувал. И сега додека е во Лондон и ги развива тие специјални односи, веќе има време и да напише дека според нивните сознанија Москва го повлекува својот воен персонал од Венецуела, сакајќи веројатно да изврши притисок врз актуелниот претседател Мадуро, кој ја има руската поддршка, да се загрижи, да каже чекај, русите ме оставаат, ќе останам сам што понатаму. Но Москва експресно демантираше денеска попладнево, тие велат дека нивните воени експерти кои ја обучуваат венецуелската армија остануваат на лице место и дека веројатно се работи за еден вид на специјална војна, затоа што знаете како кога доаѓаат тие фейк њуз или лажни вести, очигледно не ги прави само едната страна, туку и другата. Ќе видиме, Венецуела некако избега од тикерите на светските агенции, ја нема, колку е мирно таму не знаеме, но сега за сега сигурно нема никакви наводи за нова воена интервенција. Па оттаму и Венецуела е веројатно малку подолу на светските тикери. Така, но пред да продолжиме да продискутираме што малку нова тема, имаме и прилог по продолжение да го погледнеме и сега го се враќаме повторно назад. Американскиот претседател Доналд Трамп изјави дека од Москва добил информации дека Русија ги повлекла повеќето луѓе присутни во Венецуела за поддршка на претседателот на таа земја Николас Мадуро. Русија во март испрати околу 100 војници во Венецуела. Оваа земја се соочува со длабока политичка криза од почетокот на годинава, кога лидерот на опозицијата Хуан Гуаидо се прогласи за привремен претседател на државата. Да, ја го погледнавме прилогот и слушаме дека нели сепак кризата во Венецуела и понатаму продолжува. Продолжува, ја само сакам да додадам на претходните анализи. Дипломатијата се води 24/7, политиката се води 24/7. Државниот секретар Помпео, кој се наоѓа во Холандија, ја користи денес 30 годишницата од настанете од Тиенанмен и ја продолжува на, би рекол, американска политичка или бизнес хајка кон Хуавеј, сега лобирани земите од Европа да ја прекинат соработката со кинескиот гигант Хуавеј, нешто што го направи тоа, што го направија тоа Соединетите Американски држави. Јасно е дека доколку Соединетите Американски држави добијат поддршка од Европа и од европските земји, кинескиот гигант Хуавеј секако ќе мора конечно да се повлече, нешто што беше голема, според мислењето на Белата куќа, голема закана за сад. Но денеска излезе и кинеското министерство за надворешни работи, кои по повод настаните во
30 годишницата од Тијанмен, од изјавите на Помпео, од изјавите на Вашингтон за Кина, само рекоа дека секој оној кој тргнал кон кинескиот народ изборувал лошо кон кинезите, кинескиот народ подоцна горал во пеколот. Дејан, околу Венецуела, јас би се навратил уште малку, спомена дека веќе се изгуби од оние наставни. Зошто? Доскоро беше доста актуелно и од ден во ден имаше нови работи кои што се случуваат. Имаше нереди на улиците, па и она помош која што беше испраќена од Соединетите Американски држави, па и Русија, па која што стоеше, не беше пуштана внатре во државата, хакерските напади врз централите за електрична енергија. Па, дали сето тоа сега го нема, па затоа би... и се... Може би и се води, но последната информација која доаѓаше таму, а беше доста актуелна, беше дека сега наместо помошта американска која од Колумбија требаше да влезе во Венецуела, бидејќи венецуелските власти не го дозволија тоа, сега последно беше дека Колумбија ги отвара границите, граѓаните на Венецуела да дојат во Колумбија да ја земат хуманитарната помош. Мораме да признаеме една работа. Овие две години Доналд Трамп како председател на САД ни покажа дека секогаш оди 2-3 чекора пред Стејт Департментот и Пентагон нешто и да помислат, како јавно се заканува, јавно најавува што ќе се случи, па потоа овие имаат домашна задача тоа да го подготват што овој го најавил. Очигледно се обиде Трамп и Вашингтон во Венецуела да направи оној така наречен блицкриг или брз удар, но сакаше да истестира волјата на Русија и Кина, колку се тие подготвени да го заштитат својот латиноамерикански, односно јужноамерикански партнер во случајот Венецуела. Се виде дека и Русија и Кина нема да ја дозволат на Соединетите Американски држави туку така да изведат воена интервенција или воена инвазија да го урнат Николас Мадуро. Го поддржа Николас Мадуро. Во самата анализа пред малку рековме дека војниците или воените инструктори на руската армија и натаму остануваат во Венецуела, што само укажува дека Москва полекано сигурно е става чизмата за да го заштити актуелниот режим, нешто видено во Сирија, па и во другите некои држави во светот, каде што и покрај заканите засега САД не интервенираат. Кога сме кај глобалните политики, односите меѓу САД и Русија, има неколку точки на земјата во кои што во овој момент се води некоја така наречена битка за превласт меѓу двете најголеми, истинска војна за превласт, би рекол, најголеми светски сили. Тука во целата таа приказна се споменува и Кина, меѓутоа се споменува и Турција. Последната изјава на лидерот на Турција Ердоган е дека не размислува да го напушти договорот со Русија. Значи, отприлика од три збора, Турција како земја членка на НАТО е обврзана да купува оружје по НАТО стандарди од НАТО државите, пред се од Соединетите Американски држави. Ердоган со својата политика и променливоста на политиката, намигнувањето кон Москва, се договори пред година дена да го набави тој фамозен и веројатно најсофистициран противракетен систем во моментов S-400 од руско воено производство, со цел, нели, да ја ојача турската армија. Тоа не им се допадна на НАТО сојузниците, кои го укорија дека тој не сме како земја членка на НАТО да набавува руско оружје, пред се руско оружје, но и било какво друго оружје кое не е по НАТО стандардите. Изминатиот период, околу испораката на S-400 имаше доста спекулации, се велеше дека Турција го напушта тој договор, Москва реагираше велејќи дека тој S-400 е платен, веќе е наместен и треба да се испорача во Турција. И денеска новата вест е на Ердоган дека сепак ќе се набави S-400, бидејќи купувањето на руското оружје во случај поради софистицираноста, но и имале и подобра понуда од она што му ја дадоа американците. Сега, веројатно, зад кулуарите тука се игра една дипломатска игра, дали ќе успее да се дисциплинира Турција или не. Една од опциите е S-400, доколку дојде во Турција, да биде програмиран по параметрите на НАТО стандардите. Од друга страна, Соединетите Американски држави веќе и се закануваат на Турција дека нема да ги испорачаат најсофистицираните борбени авиони F-35, кои се по НАТО стандарди, така да Турција ќе биде хендикепирана доколку не ги добие тие авиони, но и нема да добие резервни делови за своите досегашни авиони кои се правени по НАТО стандарди. Ми се чини дека борбата помеѓу двата блока се крши на рбетот на Турција, бидејќи и двата воени блока
Има многу важно Турција да им биде сојузник. Така. Австрија може. Во однос на Ева, за крај само пополека времето не гази, но сепак имаме уште некоја минута две да поразговараме во однос на австрискиот вице-канцелар. Не, Искан... веќе во оставка. Така, да, во оставка, меѓутоа, Ева, највека ќе ги тужи германските вестници за снимките. Па, тој може да ги тужи германските вестници, има и зашто да ги тужи, ќе подсетиме дека како резултат на објавените снимки во аферата Ибица, каде што се снимани пред две години на Шпанскиот остров, дека барале мит, односно барале странски пари за спонзорирање на својата партија и некои други политички движења во Австрија, од наводно од сопруга на руски олигарх, по таа објава на Зидојче Цајтунг, австриската влада падна, партијата на слободата во која беше вице-канцеларот тогашен лидер нели Штрахе, падна владата и тој сеќа ги тужи вестниците, но прашањето е и веќе се знае дека зад овие информации стои веројатно германската разузнавачка служба БНД, која во обид да го намали, барем така велат спекулациите, во обид да се намали влијанието на ултрадесницата во која припаги самиот Штрахе и неговата партија, за да не се ослабнува десницата пред европските избори, беше изведена таа операција. Тој може само да ги тужи, бидејќи тие снимки се објавени токму сега темпирани, токму пред европските избори, иако се снимани во 2017 година. Не знам што ќе биде и како ќе заврши, но лично не верувам дека во вакви големи политички процеси може граѓанско тужење да добие некаков позитивен судски епилог за него. Така, остановиме што ги случува. Едино што останува на оваа партија е да продолжи да има и натаму голем број на приврзаници, како што сами велат, и евентуално е може да се приклучи во Европскиот парламент кон Европската ултрадесница, која ја најавува Виктор Орбан, Салвини и уште некои од тие политичари кои не се пронаоѓаат во сегашната актуелна десница на Европското нели, движење, која треба да ја состави новата Европска комисија. Ден, пред да се одјавиме, ја само бите запрашал во неколку реченици да се вратиме малку на регионот. Знаеме пред неколку денови што се случуваше на Косово. Одеднашка ситуацијата стана многу бурна, односите се заострија, меѓутоа сето тоа спласна во два дена како ништо да не се случило. Косовските власти не презентираа детали за акцијата, од друга страна пак Србија по препораките, по интервенцијата на меѓународната заедница. Па ми се чини дека меѓународната заедница интервенираше повеќе врз Приштина отколку врз Белград, но мораме да подсетиме дека на 1 јуни беше најавено, ќе видиме дали кога ќе се треба да има средба во Париз, која треба да биде продолжување на онаа средба од Берлин, каде што треба да седнат на преговарачка маса Вучич и Тачи, односно, треба во посредство на Меркел, на Меркел и Макрон, да се обидат тие два европски лидери, да ги притиснат Белград и Приштина, да се вратат на диалогот. Но она што е последно, како изјава од председателот на Србија Вучич, е дека тој ќе отиде во Париз, но нема големи очекувања, бидејќи условот еден. Дека Приштина мора да ги намали таксите, па тогаш Белград ќе се согласи се врати на да се вратат на преговарачка маса. Значи тие сега се одалечени, немаат ни преговори. Меркел и Макрон треба да се обидат да ги натера да ги вратат на преговарачка маса. Од друга страна, Приштина условот за да се врати на преговарачка маса и да ги тргне со да ги тргне таксите кон Србија е еден единствен, на тој Белград да ја признае независноста на Косово, нешто што веројатно нема да се случи во скоро време, но Приштина исто така отиде чекор понатаму, па почна да ја условува и Европа, од која бара визна либерализација за косовските граѓани. Бидејќи се свесни дека сега за сега таа визна либерализација во земјите членки на Европската унија нема да ја добијат, ќе видиме под каков притисок ќе бидат во Париз и дали можеби Меркел и Макрон доколку не успеат, ќе мора повторно булдожер дипломатијата на Соединетите Американски држави да стапи на сцена и повторно ги седне на преговарачка маса и да го извади решението. А американското решение е познато и јасно. Демаркација, односно размена на територии. Дејан, ти благодариме за деталната анализа на вестите од регионот и светот. Благодариме на вас.
Ние тука правиме, почитувани гледачи, кратка пауза, потоа се враќаме повторно во отвореното студио 1, каде што ќе разговараме на тема која што вие три дена се зборува многу, секако спортот, односно победата на Вардар, а ќе разговараме секако со нашиот колега од спортската редакција Слаген Ивковиќ, кој што всушност вчера и беше на терен, па ќе ја долови атмосферата. Правиме кратка пауза, па се враќаме во студиото.